Состојбата на 8-месечното бебе, кај која официјално е потврдена туберкулоза, е критична и непроменета од приемот. Директорката на Клиниката за детски болести, Стојка Настева Фустич, за телевизија 24 вели дека не очекуваат промена за еден ден, особено што се работи за дете кое е изразено хипотрофично. Ставено е на машина за за поддршка на респирацијата, на механичка вентилација. Субституирано е веднаш и со крв, стабилизирано и од вчера е направена диагностичка постапка и потврдена е туберкулоза со генетски анализи и од вчера е на туберкулостатици. Пред да биде примено на детската клиника во Скопје, бебето прв го видел специјалистот педијатар во Комановската обшта болница доктор Агрон Сулемани, кој посочува дека ќе треба да се најде гнездото на оваа инфекција и да има испитувања и на другите членови во семејството. Сулемани тврди дека бил шокиран од состојбата во која било донесено бебето. Ќе треба да се, да кажеме, ќе треба да се најде гнездото, значи на оваа инфекција и значи да има испитување и на другите членови од семејството. Кај нас дојде и социјалниот работник вчера пред еден ден, но од тука разбравме дека не е социјален случај, дека таткото бил вработен. Но зошто детето не било однесено на лекар или и зошто бебето е толку неухрането, значи тука е под знак прашалник што ова прашање значи ќе треба и понатака значи да се разјаснува како случај. Од Министерството за труд и социјална политика за телевизија 24 велат дека правичниот наод не покажува дека има индиции за родителска негрижа, но конечниот стручен став ќе се заземе утре откако семејството ќе го посети и стручен тим. Денеска тимот Центарот за социјални работи го посетил семејството, но не ги нашле дома. Контактирани се телефонски и кажале дека се во Скопје на анализи на другите деца. Стручен тим ќе ги посети утре и ќе се формира конечен став, но првично нема индиции дека се работи за родителска негрижа. Од Министерството велат по проверките семејството не е евидентиран примател на социјална помош. Таткото е вработен, а мајката зема надоместок за трето дете. Мајката од вчера е хоспитализирана во Институтот за белодробни заболувања, а незините три малолетни деца се испратени во детската болница Козле на испитувања за можна туберкулоза. Сепак, вчера од Клиниката за детски болести смирија дека нема потреба од паника за зараза со туберкулоза во болницата, бидејќи бебето е изолирано и за него се грижи посебен медицински персонал. Но што всушност се крие за овој случај, ќе треба официјално да кажат институциите.